В четврток во просториите на библиотеката „Ванчо Праке“ во Виница со почеток од 12 часот ќе се промовира новиот роман на Бобан Богатиновски под името „Играч на среќа“. Бобан Богатиновски е познат писател родом од Куманово, а досега има издадено бројни изданија на романи, од кои најпознати се „Луцидни халуцинации“, „Прекрасен ден за умирање“ и „Светлината е посилна“. Во меѓувреме, во Виница се прават и последните подготовки за отворање на работилниците за деца за развој на интелектуалните способности преку примена на Менса ХТЦ системот на учење, со кој се поттикнуваат интелектуалните и креативните способности кај децата, кои ќе започнат со работа од следниот месец. Координатор на проектот е Центарот „Аспекти Исток“, а работилниците ќе се одржуваат во просториите на игротеката „Вик“ во Виница. Програмата е наменета за деца од 3 до 8 годишна возраст, а ќе биде реализирана од страна на сертифицирани тренери на ХТЦ програмата. Целта на ХТЦ системот на учење е да ги зголеми интелектуалните способности на децата кои ќе учествуваат во програмата. Воедно со него се спречува пореметувањето на концентрацијата и вниманието и подоцна во школскиот период јавување на дислексија. Се развива координацијата на движењата и моториката. Од оваа програма сите деца имаат корист, а посебно е значајна за детекција на надарени и талентирани деца и поттикнување на развојот на креативноста. Самите вежби овозможуваат зголемување на бројот на невронските врски во мозокот со користење на одредени специфични вежби, со што се зголемува капацитетот на мозокот за обработка на информациите. Овие работилници за првпат се организираат во општина Виница.